Еден дел од луѓето се нудат да помогнат уште повеќе во делот на извршувањето на своите државни обврски пред се или слично, но генерално јас имам свој впечаток, јас не сум единствен, ниту сам, ниту се сметам себе си за нешто специјално и посебно, ќе влезам веднаш после тоа во консултации со сите тие на кои што ќе ги предложам да одлучуваат за тие промени. Ако е министер, заменик министер и слично, тоа е парламентот, ако е влада, тоа е, ако се директори, тоа е владата и како се поставуваат. Ако се самите министри кои што ги поставуваат директорите, самите министри треба да донесат самата одлука. Така да верувам дека имам исправни чувства, верувам дека сум поприлично добро информиран човек и верувам дека знам да слушам од граѓаните тоа што го испраќаат како порак. Така да после изборите ќе следуваат промените.